Ивица Димитров од денес е новиот претседател на Здружението Свет Крст, кое е формирано 2006 година на иницијатива на тогашниот градоначалник Маријан Костадинов. Во изминатите 8 години Здружението го водеше Емил Дончев, а истата пракса по предлог на иницијативниот одбор продолжува во наредните 4 години. По предлог на новоизбраниот претседател Ивица Димитров, кој воедно и претседател на извршниот одбор, наименувани се и нови членови во извршниот и надзорниот одбор, а на првиот официјален состанок со иницијативниот одбор произлегува и повеќе предлози од присутните околу идната работа на Здружението. Градоначалникот Димитров најави продолжување на досегашната пракса со стипендирање на квалитетни и дефицитарни профили на студентски кадар, меѓутоа условите и начинот на финансирање доправа ќе се утврдуваат. Присутните дадоа идеи за организирање божиќна акција и посета на најзагрозените семејства, како и мерки за стимулација на повеќе детните семејства. Но кои од овие предлози ќе се реализираат и кои ќе бидат следните чекори на Здружението на граѓани Свет Крст, членовиве доправа ќе утврдуваат. Инаку во изминативе десетина години, Здружението спроведе неколку акции за стипендирање на студенти, а се реализираа и проекти за неколку инфраструктурни зафати во општината.